Видите вака, значи, по однос на 10 претенечки групи формирани во парламентот, ние веќе ги слегувахме со еден став дека согласно статутот на ВМРО-ДПМН се предпоставува дека ВМРО-ДПМН има една претенечка група и не знаеме која беше целта за формирање на 10 претенечки групи, ако беше целта да се зголеми дебатата, како што да се постави просто за зголемена дебата, тоа ќе биде сватно позитивно. Но ако била целта да се блокира работата на собранието, тоа што ќе дополнително ќе го наруши имиджот и ќе биде негативно во јавноста за действувањето на ВМРО-ДПМН во парламентот. По однос на тоа, дали има претеници кои што ја поддржуваат иницијативата, ќе ви кажам веднаш да. Но нема да спекулираме со имиња затоа што претходно секое име јавно што го објавивме веднаш беше разрешено од партиската функција која што ја имаше. Во таа смисла, ако сега во овој момент излеземе со име кои претеници не поддржува, убедени сме дека ќе бидат изложени на притисок да се повлечат од претеничката функција која што има. И затоа во овој момент нема да ги кажуваме имињата кои што не поддржува. Има многу. Многу има, затоа што иницијативата за реформи во ВМРО-ДПМН има широка поддршка во членството. И не само во членството, туку и во сите партиски тела и органи, вклучително и во претеничката група на ВМРО-ДПМН. Сите се свесни и се повеќе од јасно име, дека е стварно ова еден исклучително специфичен момент за историјата на ВМРО-ДПМН. Има најави за формирање на некои нови политички партии во десницата, со кои што ќе се прави обид да се цепка, да се расслојува ВМРО-вското гласачко тело, што може значи и днината на ВМРО да биде донесена во обстанокот на ВМРО-ДПМН да биде доведен до ризик. Тој аларм, ние што си ја сакаме партијата и кој што целиот живот сме биле во ВМРО-ДПМН, го чувствуваме. И тоа беше, да кажем, еден од главниот потик зашто излеговме јавно, со цел тоа нездоволство и тој крик што го очештуваат членовите што сакаат ВМРО-ДПМН да обстане оваа форма како што е денеска, но демократски и модернизирана партија, да може да го канализираме, да ги охрабриме да дојат со нас и да може да се даде една форма во целиот настав.